Љубовта е единствена работа на светот што се дели и кога се множи. Добро вечер. Секој со својата мака. Шубо се најадовме, мефта, значи Оле, знаеш, одбереш кафана. Знам да ти кажам, многу се најадовме. Ти зашо не јадеш? Не ми се јаде нешто, немам пари. Шо правите, бе, другари? Здраво. Еве, јадаме чоколада, не јаме ни за леп. Ме шупчите за Ставровски са, а? Земи си, бе, земи си чоколадата се повели. Не, јас сакам да брцнам, да си земам од парите на тој вашиот Зоки Заев, шо шитка ленти со разговори по Србија, Бугарија и Косово. Тоа не е докажано. Ај, ај, не се правите на мутави. Ние во криминал, ама вие криминалци. Не се правите чисти кога сте бандити, него, шо има ново? А, шо има ново? Има ново. Сеа, исто како шо направи е Дуи, шо излуфтира партијата, сеа сите ваши министри, еден по еден, сите ки си отидат од ВМРО. Сите. Абе, шо мислите, ке смените министри и чича мича готова прича, а народ ке заборави преку ног, така е тоа. Не знам ја народот шо вика, ама знам дека народот ќе си го каже своето у октомври, освен вие ако не се премислите, пошо вашиот збор више не стои, бе, денес едно викате, утре друго, трет ден осмо, па и странци ве више не сваѓаат шо сакате, бе. Ние сакаме власт и тоа е тоа, ако ја СДСМ ке дојде на власт. Ај чекај бе, СДСМ, ние кај сме шарените, кој СДСМ ке дошло на врат, колку министри ке ни дадете? Шо и министерски места сакате вие сега? Па нормално сакаме, зашо да не кеме? Джабе ли тепаме километри по Скопје? Па добро, ајде ке ви дадеме еден министер у техничка влада. И доста ви е, шо? Абе каков еден министер? Три министри сакаме у техничка влада и не само министри. Да не сакате четири? Е, те ви пораснале апетити, бе. Не па ни порасна. А ти шо ти утиш, бе? Гугли нешо, кажи, бе, брат, како си, шо има ново? Шо ви кажаме, другари, за никаде си. Што, бе? Па шо, шо, секој од вас си ја прка работата, и ти, драг мој Кюро ВМРО-овец, и ти, комунјарче, си имаш своја агенда, и ти, шарена, се бориш за министерски места, а јас денес годам на работа, газдата не собра, вика, криза голема, и? Нова фирма, отказ, и у таа половина и јас сеја дома неам леп за јадење. Баш, баш ми е жал да ти кажам. И мене ми е жал. И мене ми е многу жал. Брат, еве ти, коска, у вода ќе ставиш и ќе бидне супа од неза. Да, е, земи уш една коска, узете ќе спржате ја малце и гледате цела фамилија, кимат за јадење. Вие сте прави другари, рацете да ви се познат. Одам дома да направиме нешто. Ајде. И шо викаш, избори октомври, а? Ама не кажујате кој октомври, овој до година. Тој има врска кој октомври, дали овој или до година. Важно е дека ви се гледа крајот, готови сте. Нас ни се гледа крајот. Абе, ние шарените сакаме 4 министерски места. Кажи му на него шо ме. Добро бе, ке ви дајаме по некој министер, ке се договориме, има време и за тоа, што? Ама да ти кажам, ние нема да се задоволиме со коски. Сега части по една раке и да идеме да го шараме градот. Ај, ај не се прај. Ај, хулигани, отидов ја да гледам утакмица, а која мислам Португал со некој игра. Чека бе, ќе дава овој раке, кај ќе идеш? Дечка, донеси две раки. Ајде да видиме каде летуваат нашите политичари. Еве еден пратеник од ВМРО. Добар ден, господине. Здраво, здраво. Што тука на градска плажа? Па на градска, ми каде на друго место, да не треба у Грчка да одиме. Валда ви е, браво, браво. Значи тука. Да, бе, патриоти сме ние, тука ќе си летуваме на градска плажа. Одлично, одлично. Ама според некои информации што излегува во јавноста, некои ваши министри, ваши колеги од ВМРО купиле вили во Грчка. Флагита, не, флагита, не, нема врска, флагита. Тоа по портали, нема врска да ви кажам тоа, тоа се само спекулација, што ги шират комунјарите. Значи, нема врска. Ние ВМРО-вци си остануваме дома, значи градска плажа, евентуално Охрид, Преспа, нели така, Дојранче, ово, оне, иначе цело време сме тука, делиме ние и добро и зло со нашиот народ. Оваа година избори, така сака Заев, окей, остануваме сите овдека,
правиме пропаганда, правиме заебанци околу избориве, се сунчаме само овдека, ништо поише. Нема Грчка, нема ништо. Значи, Батлиганче, Крстајче, Сиренце, Градска плажа, Сокче, алкохол никако и победуваме. А валда ви е. Тоа е патриотски. А иди таму у средина да го видиш тој, комунјарот. Не го да го прашаш кај ки иде. А значи и опозицијата е тука. Соблекувална. Види таму, види. Добар ден, опозиција, па што вие на Градска, не сте во Грчка? Па нема шанси, бе. Дома си е дома, мислам, е овде на Градска плажа. Патлиџанче, Пиперче, Краставиче, Сиренце, Паштетичка и нешто уза ако останало од лани. Лаже. И така ќе... Не е време сега за одмори, за револуција е време. Лажеш. Здравје да ги тепаме до година на Јамајка одиме ние. А, е, ја на Сейшели ќе идам ако тепаме ние. Еј, жена ми е. Жена ти? Сама ли ке пакувам бе јас за Угрчка? А? Сама ли ке? Ајд бриши у Веро, бриши у Веро да не те гледам. Сама ли јас? Ди бе Срцка, ця пред камерата. Абе каква Срцка? Срцка. Ама, добре бе Срцка, одма еве. Ај лета. Ало? Што е? Хаос, хаос. Еве бе, на Градска плажа сум, да, репортажа се прави. Да. Па добро бре, мајкову стара, големи тикви, па иди из пазари бре, што е проблем? Добра, добра, ај не паничи, жити мене, не паничи, заутро одиме за Халкидики. Ајде. Шо бе вие, уште снимате? Па, уште малко. Ете како што видовте, кобајаги, нашите политичари остануваат на Градска плажа. Значи, нема више Грчка. Само на Градска плажа ке се трчка и ке се бара лежалка плюс. Конечно, заживеа македонскиот туризам. Ми свака година подржуваме биенале нашиг уметника и ова година исто така имамо веома врла добра инсталација. Верувам да свако од нас може да се наѓе у том проекта. О, добар дан. Добар дан. Јал могу да купим од ваше прасквице? Може ли да ми их продадете? А зошто да би их не би могли да ви их продадем? Хвала вам пуно. Веома лепе прасквице. А желите праскве тврде, али праскве меке? Али тврде, али меке, исто ми се ухвачуе. Значи, ние вам битно околу праскава? Не. Мене е битно да свако јутро поедам по едно килограмче праскава. Многу ми добро утиче на Тенович. А, да. За Тенович праскве су веома добри. Одлично. Веднаш по устанак. Тако е. Дајте ми кесицу. Ева, вам кесицу са кило праскава. Хвала што вам. Што ни е вам битно дали су тврде, али меке. Извинете, пријатно. На здравје. Добар дан, сваки дан. Сваки дан. Моје куче многу воли да јаде праскве. Дали да му дам? А колико година има ваше куче? Па ускоро ќе да напуни годину и половина у септемвру. А иде ли ваше куче на изложаба? Иде на биенале, сваке година имаме многу добра инсталација и тоа е врло добар проеката. Иначе, моје куче многу жели да јаде џигерице кад направи устанак со Бајлу 9. А што ваше куче многу жели да јаде џигерице? Боље би било да му ви дате прво праскава, аха, па онда џигерица. Аха. Да га добро оно протера, кад иде да каки, да се добро ослободи и да гледа добар проекат на биенале. Е, хвала вам пуно, значи боље причам српски од Пети Камчевска, а? Она прича јако, али ви причате прејако, кеве ми. Кеве ми, мислам лош. Растурам кад причам српски да ме цел свет разуме и ја никад не сам учио српски, то ми иде онако спонтано, живи матер своју. Ево вам праскава, бидете их у здравју. Хвала пуно. Нема на шта. Мора да се најдат пари, избори се ближат. Шефе, а шо ќе правиме за избори, се ближат пари, ова она?
Абе, нема проблем за пари додека се шарени и революционери, пари има и ќе има. Така. Не те сваќам баш што сакаш да кажеш, ама... Дечки бе, шо се до тебе, знаеш от шо фирма се? Е. От фирма за чистење на културно-историски споменици и институции. Ема, сега доаѓаме до Министерство за правда. Види како е и шара хулигане, види, види. Е, за ова 50.000 евра, дечки, за да наплатите и да изчистите, може? Много е 50.000 евра, ја мислам со 25.000 евра ќе завршиме работа. Ама чекај, не биди толку наивен. 25.000 за вас, 25.000 за нас, разбираш? Добро. Е, па така да... Е, мајку му стара. Има да дотерате да ја направите како што треба. Е, сега така. Тука доаѓаме тоа, триумфална капа и уша малца. Сега ќе ја видите, триумфална ја имаат направено купус. Купус! Ја мислам дека за триумфална 60.000 евра за да ја оправиме како што беше на времето. А? Много е. Што е много, бе? Много е 60.000 евра. Ја мислам дека со 30.000 евра и пак има и за вас и за нас. Много е 60.000 евра. Не, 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 чекай, чекай. Ај погледни прво да видиш каква е направена. Види, купус сарма е направена, да. Значи 60. 30 за вас, 30 за нас, или лако вас стајале мамицу нивово хулигалско мајтко ме. Собрание! Собрание, погледни го на шо личи собрание, бе. Види го, бе, златно собрание, шо ни го направи, бе. Копукана. 70.000 евра за фасадата на собрание. Много е. Шо упола, пари ке завршиме работа. Ама доста више за тоа упола и многу, многу. Нема многу човече. Тамане. Значи, овака ке направиме, сега ја да ти кажа. 30.000 евра за вас, 40.000 евра за нас. И супер! Може. Може вака? Може. И собрание направен. Плюс фонтана на Аце, фонтана на Филип, лавовите, значи све тоа и шарано. Цирка 200.000 евра за да ги освежиме спомениците. Точно, 150.000 евра за нас, 50 за вас. И ние на избори. А нова комуњари, бе? Нека им дае таму сорос, пари ќе им дае на нифа, ние поштено ќе си ги заработиме, така ше бе? Тачно, поштено ќе си ги заработиме. Значи паричка имаме, уште народ да најдеме што ќе гласа за нас и тепаме на избори по 11 пат. Епа, нека ни е честито, шефе. Ајде. Честито нека ви е. Директорке? Значи може, договорено. Договорено, директор. Договорено, договорено. 150 за нас, 50 за вас. Абе, не за джаме е речено, сложни калугери и во петок мрсат. Така е. Ајде. Во ова невреме која зафати Македонија, во време на обштествена криза се случи чудо. Се ноѓаме на имотот на браќата Мили и Зоки, кои се фрапирани од нивниот последен земјоделски производ. Господа, за што станува збор? Значи, стварно ова е чудо што се случи кај нас, но да ви дадам еден мал историјат. Пред месец, месец и пол, со брат ми Зоки работевме со комбајнот и му викам, абе да акнема по една ракија, вака приквечер беше, вика, ајде. Си седнавме тука, масичка, столчиња, шопска си направивме и полека, полека си замезивме, акнавме по 2-3 раки, после шприца рајка направивме и така се почувствувавме више слаби и изнемоќни, му викам, банана му е мајкат. И Джокович јаде банани на паузи, нели? И излупивме по една банана, си ја каснавме и јас мојата лушпа ја фрлив овдека под јабучева. И после се случи чудото. Да, и по некое време почнавме да забележуваме некои пуполци како израснуваат на гранкиве на јаболкницава, што личаа на се, само не на јаболка. За до предизвестно време да заприметиме дека устари тие пуполци се претвориле во банани. Значи, фрапирани бевме кога видовме што се случило и ете се од таа кора што ја фрли мојот брат Миле. Па господа, вие фактички сте искалемиле банана на јаболка. Дефинитивно така му доаѓа, значи ова е нешто ново во нашата агрономија. Божјо чудо. Е, јас така би го кажал. Се гледа, еве банана. Да. Да. Тоа е некаков предзнак дека може би конечно во Македонија работите ќе тргнат на подобро. Дали сакате да... Мири и кризата и сите да, тие работи. Да, да. Дали, дали сакате да кажете дека полека, но сигурно Македонија се претвара во тропска земја? Па на еден начин да. Погледнете, палми посадија, палмите се родија. Да. Ние фрливме кора, банана, на јабуче се напре. Мислам, еден ден оваа наша Македонија ќе стане савана на Балканите, јас ви гарантирам, па и во Европа. Савана.
Само уште маймуни ни фалат. Де бе, брате, бе, колку маймуни има у нашата Македонија, не ни фали ништо нас. И тоа регистрирани маймуни. Сега дилемата е дали ќе бидат 1.800.000 или 1.500.000 на избирачка список. Да не го правиме сега цел народ дека е маймун. Па тоа сега, да не го правиме. Ај ти новинарче, апни така, си едно бананче, а ние во иднина планираме да побараме субвенции и овие полињава позади што се да искорнеме тоа зелки, мелки, домати, све да искорнеме и да ги посадиме со банани. И да ја обслужиме цела оваа мајмунска нација со домашно произведени банани. Не мајмунска нација, не мој брате така си. Добро, фала ви Луја многу на интервјуто. Иначе, да заклучиме, според овој знак, растењето на банани на јаболкница, значи дека ќе има уште многу мајмунски работи во оваа наша Македонија. Ви благодарам на интервјуто. Добра бананата. Доако локум. Локумче. На здравје нека ти. Правиме анкета колку нашиот народ го познава англискиот јазик. Господине, што на англиски значи I don't know? Значи не знам. Не брзајте, спокојно, размислете. Што значи I don't know? Не знам, човече, не знам. Благодарам. Добар ден. Добар ден. Шетања малку, а? Да. Добро. На англиски што значи I don't know? Значи не знам. Не брзајте, размислете малку. Зашто веднаш се откажуваат? I don't know значи што? Не знам бе, човече, не знам. Зошто нервоза? Зошто? Добро, фала многу, фала. Еве една симпатична госпоѓа. Добар ден. Добар ден. Правиме анкета на тема колку го познаваме англискиот јазик. Што значи I don't know? Не знам. Сте учеле англиски? Не. Добра, ма. Колку и да не сте учеле, сте слушнали по филмови ваму таму. I don't know. Не знам, човече, не знам. Ви благодарам. Деца, видовте. Нашиот народ слабо го познава англискиот јазик и затоа не знае што значи I don't know. Учете англиски за да се разберете со светот. Goodbye. How say you with respect to defendant John Gotti, guilty or not guilty? We find him not guilty. Миле, знаеш што ми текна? Ќорку ќе ускоро да се иде, ко сад у кафану што се иде? Ко ќе да иде у ќорку? Ќути чуле. Че можете да очекувате дека во следниот период за разни абсурдни причини и мене и моите соработници ќе не повикуваат, вас ќе ви известуваат да пристигнете тука. Ели, ја морам у ќорку. Па, ја не сум гатара. Правда на македонски начин. Се гледа дека специјалното јавно обвинителство прави чекори кои што се нарачени и дека тоа веројатно го посакува да се случи нивниот нарачател. Не го признавам правосудството како независна власт по устав и по закон. Дека нас земјава ни е киднапирана од две политички партии кои што си се местат и кои што можат да контролираат едни едно обвинителство, други други обвинителство. Не разбирате што така не кажа? Сваќаме. Плюс досадна опозиција. Добро вечер на сите. Нема аболиција, а пред нас се новите битки. Неки ќете да погинете, ал неки ќемо и да се вратимо. А сад? Пред самиот крај ексклузивна вест. Грците не признаа потуставно име. И после нека каже некој дека тие се хомичи. Од крај негде има македонци. Σαρβίκη πράγματι όσο μεγαλώνει, αυξάνει τις συμμαχίες τους στις χώρες των Βαλκανίων, άρα έτσι και η δημοκρατία της Μακεδονίας, επειδή έχουμε εταίρους, έχουμε partners εκεί από άλλες οργανώσεις, όλο και πιο συχνά έρχονται Μακεδόνες και Μακεδονίτες και συμμετέχουν. За крај во ова лудило, уште малку лудило.
Изјава на неделата. Италијанците се по потекло од Македонија. Дон Винченцо Колео. Од време на време знаеме да кажеме, ќе ти ги извадам дзрцките. Тоа ќе ти ги извадам дзрцките, тоа нешто најлошо што може да биде, како однатре да ми извади нешто дзрцки. Mm-hmm. Така нешто иде тоа. Стара изрекама, тоа е страшна работа, ако ти ги извади дзрцките. Тоа го сваќам во моменти на бес, во некоја препирка кога е така резигнираност. Да ти ги извадам дзрцките, кој ќе ти кажат, што значи тоа? Значи... Чотек. А тепање. Зрцките ги извадам зрцки. Така е тоа. Тоа би значило у превод да ти извадам душата, да ти измалтретирам колку сакам. Тоа е лошиот контекст. Ама оваа реченица има и светла страна. На женичката кој кажете женичке сега ќе ти ги извадам зрцките. А, и така може. Се порадувам. Да. Жената ако ви каже дојди ваму мажу да ти ги извадам зрцките, а? Што ќе се случи ако еден маж каже на една жена море како би ти ги извадил дзрцките? Што тоа значи сега? О, многу индискретно. Не, тоа не е у јавност. Ама симпатично? Да. Значи може да биде и малтретирање, ама и не мора да биде малтретирање? И не мора. Ако гледаме од онаа другата страна, не. Анализата на содржината е завршена. Сега предлагам да видиме што значи зборот дзрцка. Цревата. Цревата? Изгазот кислот. Цревата. Цревата? Црева. Црева. Да. Демек, цревата ќе ти ги извадат. Црева. А што се тоа дзрцки? Не знаеме ни ние. А викаме така, дзрцките ќе ги извадат, ама не знам што е. Па дзрцки, ете кај ти изнервира човек и тоа ти се дзрцки. Нервите? Да. Тоа може нервите. Не се нервите. Па тоа е да ти извади од такт, од нормала. Тоа е малтретирање. Се слушнале за зборот дзрцки? Да, сум слушнал. Што значи? Па така да те малтретираат. Кога чисто не збори човек. Дзрцки. Да. Кога дрцка не збори чисто, тоа ли е? Дзрцка? Да. Ај да не зборувам, знаеш што е? Што е? Појма нема. Ем, знаете, ем појма нема. Не, знам мегута... Да ти ги извадам дзрцките, кој ќе ви кажа? Е, знам што е. Е, па што е, да? Е, срамота се кажи. Ма какви, госпожа? Дзрцки воопшто не е срамотен збор. За регионот, кај што ми е потеквото, се мисли на очите. А, браво. Одазот се ми се мисли. Очите тоа, значи, ќе ти извадам очите. Значи, дзрцки значи очи. Да. Од кој крај сте вие на Македонија, што го знаете? Од западниот дел. Така се вика во западниот? Од Кичево сум ја. Како се вика во Кичево за очи? Целораштани, а? Дзрцки. Така? Да. А дзрцала што значи? Очи, ја. Токму така. Дзрцки значи очи. Еве ви доказ од речник. Кратко и јасно, ќе ти ги извадам дзрцките, значи ќе ти ги извадам очите. Признајте дека сте изненадени. Понекогаш употребуваме зборови без да го знаеме нивното значење. Ама без секирација, ние сме тука за да ви ги отвориме очите, тоест дзрцките. Асан Бериша е кроток 60 годишен човек кој среде злокуќани на мезе ги носи своите овен и коза. Врват автомобили и камиони, трчаат по бизнеси и среки, а Асан си слуша радио и молчи. На времето живеел во Косово. Кога дојдовте во Македонија? Па имам ова 17 години. Кога беше онаа кризата, бомбардирање и тие работа? Да, куќата му изгорела, па со семејството дошол кај братучедот во Скопје. Во меѓувреме починала сопругата. Тој не работи, се снаоѓа како знае и умее. Чува стока, ама и со тоа не му оди баш најдобро. Колку овци имавте? 8 грмоди сме. 8 овци? Да. На колку останавте сега? На 2. Се ми крај.
Сите други би ги украда? Да. Па кај ги паркиравте шо би ги украда? Тука има една улица таму, ги беше в деца овде, нисам бил дома. Каде идем ем? Едно по две ми крали, после пак две, четири комада. После пред Джуджидан ми крали уште две комада, еден и Арчи ми крали. Па пријавивте ли во полиција? Ја, без ништо. Што вика, джабинела, топинела? Иди ништо, оно тишти се. Животот врви. За некого сјајно, за друг малерозно трајно. И покрај се, кроткиот човек Асан ги пасе своите овени коза, слуша радио и потајно се смешка, надевајки се дека утре ќе дојде подобар ден. Од 19. до 26. јуни ќе се одржи 6. седмица на Светото писмо под работен наслов Црквата и Светото писмо. Сведоци и заштитници на вистината. Еве дел од темите. Црквата на живиот Бог, столб и тврдина на вистината. За употребата и злоупотребата на Светото писмо низ призма на Светото писмо. За правилното и неправилното разбирање на Црквата низ призма на Светото писмо. Како да ја препознаеме вистинската Црква? Младоста како можност за лудост и младоста како можност за вистински избор. За средбата со Светото писмо, со Христос, со Црквата. И така натаму, и така натаму. Предавачи ќе бидат теолозите Петар Миленков, Фотий Беровски, Горан Тасевски, Бобан Митевски, Ивица Тодоров и епископ Хераклејски господин Климент. Најголем дел од предавањата ќе се одржат во Соборниот храм Свети Климент со почеток во 18 часот и 30 минути. На 19. јуни го славиме слегувањето на Светиот Дух, односно Духов ден или Педесетница, празник кој доаѓа на 50-тиот ден од Христовото Воскресение. Новозаветната Педесетница е денот на славното исполнување на ветувањето за Христовото испраќање на Светиот Дух врз апостолите. Ова е крајно радосен и утешителен настан. Куќата во која биле собрани апостолите одеднаш се исполнила со шум од небото, сличен на силен ветар, а разделени јазици, како огнени, се спуштиле врз секого од учениците. На овој начин биле исполнети со Дух Свети и почнале бесстрашно да го благовестат Евангелието на разни јазици, онака како што Светиот Дух им давал да изговараат. Настаните на Педесетница станале очигледни за луѓето во Израилот, а зборувањето на сите јазици, едни го гледале како прекрасно чудо, а други како знак на пијанство. Благовеста на Петар допрела до срцата на присутните, па тој ден се крстиле околу 3000 души. Од тогаш наваму, Духов ден се смета за роден ден на Црквата Божја и се слави 3 дена, исто како Божик и Великден. За многу години. Матеја Матовска има 12 годинки и боледува од акутна леукемија. Во моментов е хоспитализирана во Италија каде треба да се изврши трансплантација на коскена срцевина. Лекувањето чини 220 000 евра, па доколку сте во можност, донирајте 100 денари на телефоните. 075-143-450, 070-143-106 и 077-143-133. Ви благодариме на подадената рака. Не објаснувај премногу, и онака луѓето го слушаат само она што сакаат да го чујат. Пријатно.